Премиерот Зоран Заев им ветил на представниците од иницијативата да ја спасиме Попова шапка, дека владата донела одлука ски центарот Попова шапка со кој управува јавното претпријатие Елем преку Елем Турс Доел да се трансформира по пат на договор за концесија со светски реномиран партнер во областа на скијачките центри. Врз таа основа, како што посочил премиерот, за таа постапка започнала процедура, зашто како неопходен предуслов е ангажирана реномирана консултантска куќа да изработи физибилити студија. Потоа ќе следува и објавување на јавниот оглас за концесија. Владата ќе се обрати до општина Тетово да ја запре привремено започналата постапка за донесување на урбанистичкиот план за викенд на селбата Попова шапка, за да продолжи откако ќе се добие физибилити студијата, за да истиот биде усогласен со неа, било договорено на средбата. Од иницијативата на премиерот му биле доставени следниве барања: подитно одземање на управување на Елем со туристичкиот центар Попова шапка, одговорност кон владата од раководниот кадар на Елем за несовесното управување со центарот, експресно ставање во процедура на донесувањето на урбанистичкиот план за викенд на селбата на Попова шапка, да се стопира и да се даде на анализа и нова изработка на Агенцијата за просторно планирање, владата да се подготви во најкраток можен рок меѓународен јавен оглас за јавно-приватно партнерство. Од моментот на одземање на управување на Елем со Попова шапка, бараме владата во сите постапки за подготовка на јавен тендер и слично да го консултира цивилниот сектор, изградба на нова жичара Тетово Попова шапка, покана до премиерот за неформална посета на Попова шапка. Инаку оваа година ски центарот Попова шапка се соочува со проблеми, како недостиг на паркинг простор, дефекти на ски лифтови и големи гужви. Полициски службеници на СВР Тетово полициска станица Гостивар вчера вечер околу 23 часот и 20 минути на улица Панче Поповски во Гостивар лишиле од слобода 21 годишен гостиварец, како го пронашле марихуана. Тој бил заедно со 26 годишен сограѓанин, кој исто така лишен од слобода поради непочитување на судска наредба за куќен притвор. Се преземаат мерки за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто против двајцата ќе следуваат соодветни поднесоци. Вчера околу 11 часот во Тетово лишен од слобода 39 годишен тетовец, во чие возило Opel со тетовски регистарски таблици пронајдена марихуана. Тој е задржан во полициската станица Тетово за натамошна постапка. Инаку 18 годишна тетовка ДЖМ вчера пријавила противправно лишување од слобода, кој на 9 овој месец околу 23 часот го извршил 24 годишен тетовец. Тетовецот според пријавеното со влечење ја внесол во една од просториите на вториот кат од неговата куќа и психички, физички ја малтретирал, наводно поради нивната прекината љубовна врска. Пријавениот денеска е повикан во полициската станица Тетово за расчистување на случајот. Денеска околу 8 часот и 15 минути на автопатот Тетово Скопје, кај клучката Север, се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко возило Ауди со тетовски регистарски таблички, управувано од 51 годишникот Джепчиште, и товарно возило Сканија со српски таблици, кое поради дефект било паркирано на лента за принудно запирање. Во незгодата возачот на Аудито задобил телесни повреди, пренесени во Тетовската клиничка болница и е задржан за натамошна обсервација. Извршен увид се утврдува причината за незгодата, околностите во кои се случила и се друго. Викендот што измина, екипи на Македонското еколошко друштво и Националниот парк Маврово заловија уште еден балкански рис. Единката е обележана како Б8, а заловувањето се случило близу селото Сенце. Ова е шести поред заловен балкански рис откога започнаа истражувањата со методот на радиотелеметрија и GPS следење на обележаните единки од страна на Македонското еколошко друштво во 2010 година. Рисот Б8 со своите 27 килограми засега го држи рекордот за најголем балкански рис, што бил фатен за научно истражување. Викендов добивме сигнал дека една од кафе замките е активирана и веднаш со тимот на МЕД и вработените на НП Маврово се упативме да ја провериме замката. Изненадувачки за нас беше што се работи за крупен мажјак од 27 килограми, за кој што се востанови дека е постојан жител на паркот и е сликан од фотозамките на вкупно 12 различни локации во последните 6 години, вели Диме Меловски, раководител на програмата за зачувување на балканскиот рис од Македонското еколошко друштво. На рисот Б8 му е поставен околу вратник и веќе 3 дена се добиваат информации за неговото движење низ паркот. Податоците ќе придонесат за подобро да се разберат потребите на рисот за исхрана и живеалиште, а и за диаметарот на неговото движење.
Од друштвото имаат 6 предлози за име на рисот: Бистри, Филип, Јован, Мујо, Сенко и Вир. За предлозите може да се гласа преку нивната Facebook страница. Веќе сме во НАТО, одговорна партија не би ја загрозила шансата за почеток на преговори со Европската унија. Време е за силна економија и избор на вистински председател, велат утрово од СДСМ по вчерашната седница на извршниот одбор, на која беше одлучено партијата да не го прифати барањето за предвремени парламентарни избори. Веќе сме дел од НАТО. Очекуваме датум за преговори со Европската унија и реализирање на потребните реформи. Одговорна партија, одговорна власт не би ја загрозила таа шанса. Не би го загрозила датумот за преговори со Европската унија, со предвремени парламентарни избори и стопирање на реформите. Република Северна Македонија ја очекуваат кристално чисти, фер и демократски председателски избори. Гранични табли со името Република Северна Македонија за 3 дена, нови регистарски таблички за 4 месеци, нови пасоши до крајот на годинава, а нови банкноти од 2020 година се дел од мерките што треба да се применат по вчерашното стапување во сила на договорот со Грција. Министерството за внатрешни работи треба да почне со издавање нови регистарски таблички во рок од 4 месеци. Во меѓувреме, како преодно решение, МВР ќе обезбеди налепници со ознака НМК за регистарските таблички на возилата. МВР треба да преземе и мерки активности за спроведување решението во преодниот период до создавање технички претпоставки за издавање нови патни исправи. Издавањето нови пасоши треба да започне од крајот на 2019 година. Во преодниот период МВР произлез или влез во Република Северна Македонија во постојните ново издадените во преодниот период патни исправи ќе става печат кој ќе појасни дека патните исправи припаѓаат на Република Северна Македонија. Инаку денеска на граничниот премин Богородица беше поставено новото име на државата Република Северна Македонија. Сообраќајните знаци на меѓународните патни правци во земјава да се променат во рок од 2 месеци, а првите нови банкноти со новото име на Народната банка би можеле да бидат изготвени на почетокот на 2020 година. Министерот за здравство Венко Филипче немал време да ги погледне конкурсите и да види како се вршила регрутација на здравствените работници. Вели дека ќе се сретне со Асоциацијата на млади лекари и специјализанти, но и со директорите на дел здравствените установи. Тој не одговори конкретно дали ќе го променат законот со кој досега директорите на здравствените установи имаат дискреционо право да одлучуваат кој ќе се вработи. Најави дека подготвувале нов модел со кој сите завршени лекари ќе добијат понуда за работно место. Сега законот кажува дека тоа е ексклузивно право на директорот на секоја установа. Но ние веќе направивме промена во Законот за здравствена заштита, со кој што воведовме 6-месечен стаж задолжителен на ниво на примарно ниво и на ниво на итна медицинска служба за сите млади лиценцирани лекари. Меѓутоа сакаме овој модел да го надградиме и да биде модел за кој што сега во најскоро време ќе обезбедиме и дополнителна сума на средства за да сите завршени млади лекари, а тие се околу 300 на број во нашата држава од сите 3 медицински факултети добијат понуда за работно место. Веќе работиме на моделот, веќе работиме на правилникот согласно законот. Во најскоро време јас се надевам дека во следниот месец, најмногу месец и пол ќе го имаме на овој точниот начин на кој што ќе може на секој завршен, без разлика на било која припадност ваква или таква, ние му понудиме работно место во нашиот здравствен систем. На 77 годишна возраст почина истакнатиот новинар Јован Булевски од Тетово. Целиот свој работен век се занимаваше со новинарство. Секогаш импресионираше со неговата љубопитност, ентузијазам и страст кон новинарската работа. Булевски беше добитник на многу признанија и награди за исклучителниот придонес во унапредувањето на информирањето во Република Македонија и за придонес во развојот и напредокот на македонската радио и телевизија. Во 2013 година, по повод денот на општина Тетово, Јован Булевски доби награда за особен придонес во областа на новинарството. Јован Булевски бил роден во Тетово 1942 година.
По завршување на основното образование се запишал во Средното економско училиште во Гостивар, каде се истакнал со својот талент за пишување на часовите по македонски јазик и своите први информации ги пренел токму во тие години, преку младинска емисија на Радио Скопје. Пишувал и за весниците Млад борец и Нова Македонија. Образованието го надградил на Југословенскиот институт за новинарство во Белград. Професионалната новинарска кариера ја започнал во Радио Скопје. Бил дописник и за неколку југословенски весници, а по своето пензионирање и преку телевизија КИС известуваше за случувањата и настаните во Тетово и околината, но и на Шарпланина. Јован Булески беше погребан денес на православните гробишта во Тетово. Во знак на сеќавање, по завршувањето на регионалните вести, ќе ги емитуваме документарните емисии изработени во негова чест. Времето денес беше променливо облачно со повремени сончеви периоди. Дуваше засилен северен ветер. Температурите се движи од -3 до 3 степени. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно со сончеви периоди и со умерен до засилен ветер од северозападен правец. Температурите ќе се движат од -5 до 6 степени.